она што сега сакам да ви го најаваме нашата Бела. Бела ни е на линк. Здраво, Бела, добро утро и среќен понеделник. Добро утро, Сузе, среќен понеделник. Убава работна седмица. Се надевам дека ќе имаме убаво заедничко дружење со нашите гледачи и ова недела со добро утро секое утро. Во продолжение ќе ве поканиме на уште еден убав настан, сите оние кои што во периодот од 20 до 24 јули ќе бидат во Охрид, а воедно и оние кои што нема да бидат, еве ви причина плюс зошто да појдете токму во овој интервал во Охрид, ќе се случува по пети пат Бич Филм Фестивал, односно по пети пат ќе имате можност почитувани да гледате филмови, односно кино под отворено небо, под звездите, или ќе речам заедно со звездите и со Охридското езеро во нивно друштво да гледате прекрасни филмови во организација на Бич Филм Фестивал. Подетално за ова зборуваме во продолжение со една прекрасна, храбра, идна мама која во која е друштво сум ова на утро. Ана Упачи, ќе благодарам што и во ваква состојба дојдовте и ќе ни споделите што се ќе се случува оваа година на Бич Фестивал. Здраво, здраво на сите што не гледат во момент. Бела, фала многу на покана, мило ми е. Така е, мора до самиот крај да се работи, така да цитераме. Модерна на мама, би сакала за почеток да те прашам, Ана, како течат последните подготовки, уште 9 дена отприлика до отворањето, официјалното отворање на Бич Филм Фестивал, како течат последните подготовки? Па, можам да кажам дека мање више све е готово, еден дел од екипа си заминува во Охрид, си селиме цела канцеларија, сите работи и продолжуваме со последни подготовки во Охрид, што треба уште таму да се досреди, разубави, ама тоа се само некои ситници, така да апсолутно сме спремни. Годинава Ептен порано завршивме со све, така да едва чекаме да стартаме. Искуството си го прави своето, пета година на поред. Што е она што оваа година ќе се разликува од останатите? Јас би сакала и би ги замолила од режија, бидејќи имаме инсерти, да видиме како течеле претходните години од прилика. Што е она, дали има нешто што ќе се разликува оваа година од претходните? Па, со глед дека е Охрид толку убав град и некако штета е секоја година да сме на иста локација, годинава се шириме на нови локации. Отварање ќе биде во пред амфитеатар, тоа е во амфитеатар пред Црква Света Софија, и годинава сме на нова плажа, плажа Славија. Така да од аспект на локацијски, значи имаме две нови локации, а од аспект на програма, значи како и секоја година, имаме нова едукативна програма, работилница за изработка на филмски постер, и имаме мастер клас од амерички режисер Кавех Саеди, кој со нас ќе подели своје долго годишно искуство на работа на филм, и ќе имаме уште една работилница каде што ќе се промовира најнова опрема Canon во соработка со Pix Plus, така да тоа се некои новитети што ги немавме лани. Ајде да ги примамиме во однос на програмата, кинопрограмата. Што е она што ќе се гледа на киноплатното? На киноплатното, значи секоја година од кога почнавме со фестивал, целта ни беше да даваме медитерански филмови, и така и годинава, значи земните во фокус се Франција, Шпанија, Португал, Турција, Грција, така да значи таква медитеранска атмосфера баш која што е поврзана со сама плажа, и филмови се исто така кои што се случуваат на море, на река, езеро, значи тоа ни е од аспект на концепт, значи такви филмови прикажуваме. Да се присетиме како течеа овие пет години, што се случува на Бич Филм Фестивал, а како отприлика изгледа еден ден? Па, секоја година заправо можам да кажам се полесно и полесно, затоа што со оглед дека организацијска екипа не е од Охрид, него од Скопје и од Сплит. Многу покомплицирано е да се дојде во друг град и од почеток нешто да се прави, а посебен предизвик е да се прави на отворено. Затоа што прв проблем може да има дожд, со оглед дека е Охрид во текот на лето има многу музички настани, исто тако може да има музика од нека друга плажа да се слуша, значи има заправо многу препреки, ама пу секоја година до сега немавме никакви проблеми од тој аспект, така да се
се надеваме дека и годинава ќе биде исто како и до сега. Стискаме палци времето да ве послужи. Низ годините, каква била посетеноста? Каков тип на луѓе доаѓаат? Може ли да доловиме отприлика како изгледа еден амбиент на Бич Филм Фестивал? Па баш годинешното мото ни е фестивал се луѓе, затоа што имаме прекрасна публика и тоа е во главном млада публика од 18 до 35 години, да кажемо, и тоа се све студенти на ФДУ, на архитектура, на ФЛУ, така да имаме баш, онако, која ќе ги видите на слики, баш убава публика. И имаме голема посетеност, не онако само на отварање и отварање кога е поофицијално, него сите денови секогаш се полни. Супер е што е на плажа, се проекци, па и кога нема место, столче повеќе, може слободно на пешкир, на песок да си седат, а најубаво издање до сега беше што е најчудно, ко беше корона. Значи, пред две години, оној прв бран кога дојде, тога штите мислевме дека кој зна како ќе биде, ама баш ја те би можела та година да изувам како една најубава атмосфера. Така, значи, вие секако успеавте да ја предбродите и пандемијата и не одскокнавте, 5 години последователно се одржуваат сите настани. Какви се очекувањата за оваа година? Ете, стивнува полека некако пандемијата, се олабавивме, се опуштивме. Какви се очекувањата за посетеноста? Да, па се надеваме дека и годинава исто така ќе биде како и изминативе години. Луѓето не прашуваат кога ќе биде, на која локација, како ово, како оно, така да и за сега овој онлайн комуникација што имаме со публика е прилично заинтересирана, затоа што реално единствен настан во држава е каде што може да гледате филм дур седите на плажа, боси, исто тако крузинг низ Охридско езеро во Брод, така да даваме нешто поинако. И сама и продаваме и концепт и филм, така да и едно и друго рака под рака. Вистина тоа изгледа фасцинантно, можам да замислам, пиеш коктел, гледаш филм, уживаш на плажа и ги слушаш брановите на Охридско езеро. Ана, благодарам многу за одвоеното време. Посакувам успешно одржано пето издание на Бич Филм Фестивал и се надавам дека ќе славиме заеднички уште многу јубилеи. Фала многу, Бела, те поканувам да дојдеш. Ама не работно, него да дојдеш, да одмориш и да уживаш. Може и работно, може да ја доловиме јас, може да ја доловиме сликата на нашите гледачи и од таму. Јас морам да најавам дека ми падна слушалката и сега не сум во можност да ја слушнам Сузе во студио. Се надавам дека ме гледаш и ме слушаш. Јас само можам да ги поздравам нашите гледачи, доколку имаш прашање, јас нема да можам да го слушнам прашањето. Само ќе ве поздравам и ќе ве поканам сите вие што сте покрај малите екрани, од 20-ти да појдете во Охрид и да уживате во кинопроекциите кои што ви ги нуди петото издание на Бич Филм Фестивал. Слушалката не е крива воопшто, Бела е многу вредна и тоа понекогаш се случува. Јас инаку би сакала да прашам на Бела и се заблагодарувам многу за оваа супер најава и за можноста за сите кои што ќе бидат после 20-ти во Охрид во нашиот бисер да проследат некои од овие представи, концерти, да уживаат малку романтика. Се надевам дека времето нема повторно да збесне како деновиве, па да се расипе и да ја расипе.